Светската литература го именува како поет со ден и место на раѓање, а оставен да бранува со зборовите во современоста. Никола Маџиров, македонски поет, есеист и преведувач. Неговата поезија е преведена на некои од најретките јазици во светот, како персиски, хебрејски, келтски, галициски. Добитник на многу светски награди, но и мотиватор. Неговите стихови биле инспирација и дел од сюжето на германска опера, како и 2 краткометражни филми. Никола е несомнено македонски поет на сите времиња. Неговите стихови ќе ви го украдат срцето и ќе ви делуваат како мелем на рана. Паѓаат звезди. Си замислив желба да паднат на меко. Добро вечер на сите. Мислев дека ќе биде многу лесно да свирам дома, ама после се ова без зборови сум. И тоа не е формално, така да го кажем. Јас сакам тишината многу, ама овој пат е повеќе молк отколку тишина. После Ацо Караманов, Петре Андреевски, Гане Тодоровски, Ристо Јачев, после гласот од Воденско, корењата што се движат, заедно со реките понорници. Што да се каже? Јас сум по потекло од другата страна на Дојран, од Сурлево. Бегалец и цело време бегав. Запад, север, исток. Ама еве сега на југ. И знам дека луѓето што живеат близу до граница се безгранични во себе. Ви благодарам многу на поканата, без зборови сум останат на вистина, затоа и толку зборувам. Сум меѓу пријатели од Стефчо. Феноменален беше. Не, навистина и сите мои драги пријатели, Катица, Даниел, не знам сите вие тука што сте би околу. Асаде? Как да почне, как да избегам од чувствата? А бегалец, нели од бегалска фамилија. Ама как да избега човек? Ки пробме. Тони, одеме. Сенките не одминуваат. Еден ден ќе се сретнеме како бродче од хартија и лубеница што се лади во реката. Немирот на светот ќе биде со нас. Со дланките ќе го помрачиме сонцето и со фенер ќе се доближуваме. Еден ден ветрот нема да го промени правецот, брезата ќе испрати лисија во нашите чевли пред прагот. Волците ќе тргнат по нашата невинност. Пеперутките ќе го остават својот прав врз нашите образи. Една старица
Секое утро ќе раскажува за нас во чекалната и ова што го кажувам е веќе кажано. Го чекаме ветрот како две знамења на граничен премин. Го чекаме ветрот како две знамења на граничен премин. Еден ден сите сенки ќе не одминат. Ќе не одминат. Ќе не одминат. Ќе не одминат. Одвоен. Се одвоив од секоја вистина за почетоците на стеблата, реките и градовите. Имам име што ќе биде улица на разделби и срце што се појавува на рентгенски снимки. Се одвоив и од тебе, мајко на сите неба и куки на безгрижноста. Сега крвта ми е бегалец што припаѓа на неколку души и отворени рани. Мојот Бог живее во фосфорот шкорче, во пепелта што го чува обликот на пресеченото дрво. Не ми треба мапата на светот кога заспивам. Не ми треба мапата на светот кога заспивам. Сега сенка од класија жито ја покрива мојата надеж и мојот збор е вреден како стар семеен часовник што не го мрери времето. Се одвоив од себе за да стасам до твојата кожа што мириса на мед и ветер, до твоето име што значи немир што ме успокојува, што ја отвора портите на градовите во кои спиам, а не живеам. Се одвоив од воздухот, од водата, од огнот. Земјата од која сум создаден е вградена во мојот дом. Нешта што сакаме да ги допреме. Ништо не постои надвор од нас. Вештачките езера испаруваат во миговите кога сме жедни за тишина, кога копривата станува лековита билка, а градовите им ја враќаат правта на најблиските гробишта. Сите црно-бели цвеќиња од тапетите на домовите што сме ги напуштиле никнат низ безличните истории во миговите кога нашите зборови стануваат непрепишано наследство, а нештата што сакаме да ги допреме нечие присуство. Како непознат чевел сме разнесен низ бегствата на кучињата скитници, се држиме во преградка како сплотени кабли низ тулите на ненаселените куќи. И веќе одамна ништо не постои надвор од нас. Понекогаш сонце, светлина или ангел, еден со друг се нарекуваме. Сонце, светлина или ангел. Будење. Во привремената преградка за вечност зборувам. Ветрот
не ги носи молбите на камбаните меѓу пердувите врз кои ги подпираме нашите сонливи лица. Утро е. Влажен воздух минува под вијадуктите. Облаците се разделуваат низ допир, а зградите низ летот на ластовиците. Земјоделците се молат за дождови што престануваат. Дрвјата во исто време се откажуваат од лисијата и така целото небо станува поголемо. Нежни се твоите дланки ова утро и нежен е цветот на тврдиот бадем. Во најблиската црква со векови се зборува за љубов. За љубов што ќе надживее, што ќе живее подолго од нас, од нашите неродени деца, од нас, по нас. Еден ден некој ќе ги здипли нашите кебиња и ќе ги прати на хемиско чистење, од нив да го истрие последното зрнце сол, ќе ги отвори нашите писма и ќе ги реди по датуми наместо по исчитаност. Еден ден некој ќе го размести мебелот во собата како шаховски фигури на почеток од нова игра, ќе отвори старата кутија за чевли во која ќе чуваме паднатите копчиња од пижамите, недотрошените батерии и гладта. Еден ден ќе не се врати болката во рбетот од тежината на хотелските клучеви и сомнежот со кој рецепционерот ни го подава далечинскиот управувач. Тугите сожалувања ќе тргнат по нас како месечина по заталкано дете. Само тоа го посакувам. Душата, како пердув меѓу два прозорци ми патува. Божјата несигурност е мојата патека, а Твоето присуство е мојата несовршеност. Лисија од циклами и божури во сезоните на јаболко ти носам. Смола од ранливи дрвја во дланките неопитно стегам. Плодовите од сите гранки како деца што сме ги скршиле, сега ти ги принесувам. Ти посакувам штитот со превес од светлина да го замениш, за димот од топол чај, отсутноста своја да ја сокриеш кога целиот свет ќе се излади. Срцето за трешетките на ребрата слободно да ти отчукува сакам. Само тоа го посакувам. Срцето за трешетките на ребрата слободно да ти отчукува сакам. Само тоа го посакувам. И се
И се е милување. Се е милување. Снегот ги склопуваше крилјата над ридовите, а јас ги склопувам дланките на твоето тело, како метро што се одмотува само по должината на другите нешта. А Вселената постоеше за да се родиме на различни места. Татковина да ни биде видно житото што сврзува две градини кои не знаат една за друга. И така времето минуваше, страв во нас одгледувавме, а восхит кај другите се раѓаше. Нашите сенки тонеа во отровните бунари. Кажаните зборови се губеа и се појавуваа како срчи на песочна плажа, половични и остри. И се е сеќавање. Сонот беше близу, далечно беше она што го сонувавме. Светлина и прав. Во меѓупросторот на 4 годишни времења ќе те најдам кога децата ги носат на прошетка, а душите се враќаат назад, како нечисти садови во работничка менза. Ние не сме религија и никој не верува во нашите свети писма. Погледите ни се скриваат во наборите на завесите, туги молитви што пропуштаат и светлина што паѓа. Ке се допратли нашите ангели кога ќе се гушнеме во мракот? Дали некој ќе запали свеќа за да прогласи царство? Не. Светлина сме од искористено чкорче што станува прав кога некој ќе го допре. Сите закони ги прекршивме. Собите ги соединивме, без да знаат архитектите за тоа. Пломбираните рудници ги отворивме, ја разделувавме љубовта од празнината по благородните метали на бесмртноста. Секоја ноќ се венчававме, навлекувајќи го прстенот на месечината околу нашите тела, давајќи им на созвездијата имиња на градови, познати и непознати, на градови. Како птици сме, што не го почитуваат знакот за тишина пред болниците, а сите закони ги прекршивме. Ти имаш еден клуч, и јас друг. И во исто време треба еден кон друг да се отвориме. И кога светот се затвора, и кога границите не се отворени, да се отвориме, треба да се отвориме.
Благодарам уште еднаш за ова чудесна вечер. За крај една кратка песна и барам од вас учество заедно да ја прочитаме, ако може. Ке може? Ова е може не едно од некратките песни. Некој тропа на вратата. Кога ќе изговорам еден стих, може први на оваа страна 3 пати да тропне, дали со раце, 1, 2, 3, може и со нозе. Следниот пат другата страна, па оваа страна, другата страна. И така. Може? Одиме. Одиме, маестро. Некој тропа на вратата. И со нозе може слободно. Некој тропа на вратата. Некој тропа на вратата. Ти нема да му отвориш. Некој тропа на вратата. Ти нема да му отвориш. Некој тропа на вратата. Ги броиш ударите. Некој тропа на вратата. Се обидува да го фати ритамот на твоето срце. Благодарам многу.